Лелеаво, цветно, бајковито. Вакви беа креациите на студентите од Технолошко-техничкиот факултет, инспирирани од светот на бајките. Во оваа ревија се вклучени 22 студенти, кои што, освен моделите кои што ќе ви ги презентираат во вид на модна ревија, направија и модели изработени во размер 1:4, повторно инспирирани од светски познатите бајки, направија исто така фотосесија на тема во светот на бајките. Ова е одлична можност за изразување на индивидуалната креативност на секој од студентите. Од исклучително значење, особено затоа што работиме на малку поспецифични модели, модели кои што не се застапени до сега, ниту се до сега некако, да кажам, биле тренд. На овој начин студентите ја споија теоријата со праксата, односно техниката со дизајнот. Значи, пред се ние сме технички факултет кој што произведува инженери, меѓутоа имаме катедра која што се занимава со дизајнот на текстилот и облеката, каде што се изразува нивната креативност. Меѓутоа, кога имаме добри инженери со развиена креативна компонента, тогаш имаме комплетен кадар кој што може да одговори на предизвиците во текстилната индустрија. А визуелното студентите го споија со аудио дел во кој раскажуваа бајка, како една од основите на детската литература и подготовка на идна читателска публика. Значи, кажувањето на приказни е првиот чекор до идните читатели, затоа што детето прво е слушател, па потоа е читател. Ако од мало го научиме да слуша, да ја слуша приказната, да ја развива својата фантазија, тогаш потоа кај него, кога ќе научи да чита, ќе се јави и страста за читањето. И токму овој дел ги спои Технолошко-техничкиот факултет и Штипската библиотека во еден заеднички проект. Целта е да ја афирмираме уште еднаш литературата за деца, да направиме иновативна афирмација на она што треба да го читаат децата, на литературата за деца и младенци, и секако да направиме еден поинаков поттик за најмладите читатели да дојдат во библиотеката. Ова е втора ваква соработка меѓу двете институции, откако минатата година ја организираа ревијата насловена како „Мода меѓу редови“.